Од вчера и денеска комбајните влегоа во полињата, со што го означија почетокот на жетвата на оризовата култура од овогодишната реколта. Првите оризови класија под налетот на механизацијата паднаа во атарот на општина Зрновци, непосредно покрај реката Брегалница, кои практично беа и првите посејани површини изминатата пролет. На тој начин уште еднаш се потврди праксата со рана сеидба до рана жетва, која овозможува редица придобивки. Според проценките на земјоделските стручњаци, годинава се очекуваат солидни приноси, бидејќи имаше доволно вода за наводнување и сонце за успешна вегетација. Во одредени атари се забележани мали прегорувања на културата од високите температури од над 40 целзиусови степени, што негативно се одразува врз приносите и квалитетот. Првичните приноси кај оризот од дожнеаните површини се движат помеѓу 5000 и 6000 килограми од хектар. Влажноста на арпата е во дозволените граници, а допрва треба да се види колкав ќе биде процентот на рандаманот, односно колку ориз ќе се добие при луштењето на арпата. Комбајнирањето ќе се врши по цена од 1200 до 1500 денари од декар, зависно од квалитетот на површината и дали има полегнување на културата. Сепак, најголемите стравувања на земјоделците се поврзани со откупот, бидејќи преработувачите во регионот располагаат со сопствени површини, од каде обезбедуваат количини во кои калкулираат применувајќи одложен и бавен откуп, што влијае на цената. Втората замка е можност со проценка на квалитетот, рандаманот и влагата во арпата кои влијаат при формирање на откупната цена. Поволна околност е што оризот е влезен во стратешки култури, што значи дека државата може да интервенира со откуп на одредени количини заради баланс на пазарот. Инаку, овогодишната реколта ќе тежи околу 22.000 тони арпа или 12 до 14 тони бел ориз, дел за покривање на домашните потреби, а дел за извоз.